Каква е состојбата таму, Игор? Тања, се уште неповолна е состојбата пред се заради ветрот. Главниот проблем што предизвикува пожарите и што ги разгорува во неконтролиран правец е ветрот. И ако досега битката главно е фокусирана кај Мачево за заштита на куќите, на имотите и на лицата на Мачево, полека се префрлаат ресурси од противпожарната заштита и за заштита на будинарци. Шумата што ја гледате зад мене и механизацијата што се пренасочува да направи самите мештани да направат бразди, да изораат за да направат пресек, ако успеат, битката е на тие голини, на тие празнини да се пресече, да не се префрли пожарот кон будинарци. Сега исто така останува да се спасува, да се пази, да се внимава. Единиците сите имаат добиено наредба да внимаваат освен на Мачево и на пожарот ако се насочи кон будинарци и тука останува критично. Мачево пред малку заминавме од Мачево таму, доста ефикасно се расподелени сите единици, поделени се и словенците и австрийците кои што добро го направија обрач околу селото, предходно евакуираа дел од луѓето и направија обрач за да заштитат дел од имотите. Ние го затекнавме градоначалникот на Берово директно на комуникација и со австрийските представници и со словенските и со нашите представници каде што директно врше координација како ќе се настапува во престојниот период. Кратко го замоливме за изјава, а имаме изјава и од Пехчевскиот градоначалник каква е таму состојбата таму, веќе малку како да подстиша и како да се префрли на Делчевска страна целата огнена стихија. Состојбата е лоша, пламените јази веќе се на дофат до атарите на селата Мачево и Будинарци. Ги правиме последните координации со силите кои ни помагаат, Сдружените сили од Австрија и Република Словенија. Се надеваме дека вечерва заедно со местното население, со нашите ресурси, територијалната противпожарна единица, тука се единиците на ЕБР, армијата, да се насочиме, да успееме да го заштитиме Мачево и село Будинарци. Денес за цело време се бориме со огнената стихија на потегот меѓу селата Робово и Мачево. Тешко оди од земја, бидејќи сепак се создаваат ветрови кои го пренесуваат многу брзо на поголемо расстојание огнот. Благодарение на екипите и координацијата која што имавме на терен заедно со силите кои што помагаа постојано и местното население, успеавме навистина да го ставиме некако од контрола пожарот, меѓутоа не можеме никако да останеме или да оставиме на случајност, мора постојано да пуштаме дежурства за да не дојде до повторно зажарување на истите. Постојано сме во комуникација со градоначалникот Пекевски и со ЦУК, со Министерството за внатрешни работи. Постојано сакаме да ги насочиме силите на вистина таму каде што е најпотребно, бидејќи се работи за регион Малешево, во кој што на вистина е и таму е лоша ситуацијата, влошена е ситуацијата, зафатена е голема површина во целата Малешевија во изминативе 3-4 дена, кој што на вистина е во огромни размери и справувањето на вистина се води тешко. Игор, ти спомена дека дел од населението се евакуира. Што велат оние кои што ги затекна таму? Пред се дел од повозрастните мора да бидат евакуирани, бидејќи снемува воздух буквално толку многу густ чад се насобра во село Мачево, бидејќи ветерот е така насочен да се што гори, целата планина што гори над Мачево, целиот чад е насочен директно во селото, буквално останавме без воздух и ние, а и повозрастните им беше проблематично. Пожарникарите кои што беа дојдени од другите држави имаат целосна опрема со газ маски за дишење, па може да останат, но несебично остана и сите доброволци кои што помагаат кој како може во гасењето на пожарите. Ние поразговаравме со дел од нив, еве што велат тие. Организација нула, никаква. Посебно од Шумското. Дојдели ми и се си легнали, сите лежат, спијат. Некој ќе се мачи од 6 сато са бале, некој ќе лежи под сливите. Веторот е многу силен и многу голема бела ќе се направи. Вие тука локално сами се организирате? Сами се организираме. Обично ние сме вработени во национални шуми во Радовиш. Имаше помош од Радовиш, пошуј се јавил пожар во Радовиш. Поидеа там да си гасат се до. Страшно е. Ветрот најголем непријател, не дека не реагираат институциите, реагираат, како не реагираат. Хеликоптер гаси, од Словенија имаме луѓе овде, од Австрија, сите гасат луѓето, ама таму тоа човек го не го гаси човек.
значи човечка рака таму не може да гаси. Ништо не може да направи. Битката е да се пресече кај селото, да не изгори селото. Единствено што успеа нешто да направат и да помогнат, тоа се австрийските пожарникари. Имаше едно 4 или 6 системи, не ме држете за збор, не можам да кажам. Сериозна опрема, нова. Сериозна опрема, професионалци кои професионално си ја вршат работата. Опремени, без опрема ништо не се прави. Ние со голи раце пробавме нешто да изгасиме, за малце можеше огнот да не фати. Единствено може да спасат само авиони. Авиони немаме, како што знаете, авионите не се сервисирани. Доаѓа се валя хеликоптер. Три летна два пати историја под 2-3 тона вода ги снема. Игорот Центарот за управување со кризи вела дека ветрот е проблем за смирување на пожарите, но и дека е критично токму во овој дел каде што сте вие во Малешевијата. Така, предмалку јас разговарав со представници од Центарот за управување со кризи, кој што ми кажа дека Певчевскиот дел полека се смирува и се контролира, но останува делот што е према бугарската граница, пред се Разловци и Голак и кон границата со Бугарија, кој што ќе се интервенира таму, останува проблематично и овој дел тука од кај Пехчево и Будинарци, од кај Беровска страна. Еве, има предмалку и пресконференција да видиме кои се главните поенти од нивните ставови. Исклучително тешка е состојбата и со Пехчево. Она што и предходно беше, местността викана Баја Степе, Црник, Мачево. Така да во овој момент се действува на тој дел. Исто така има некаде над 350 луѓе на тој потез, подпомогнати масовно од мештаните на Пехчево. Но состојбите се уште не се под контрола. Можно е пожарот да избега во правец на Република Бугарија. Во употреба се два армиски хеликоптери кои се значи, меѓутоа и во употреба се и 4 српски хеликоптери. Со оглед дека тие 3 српските действуваат со еден наш, бидејќи така е договорено, едниот одмора, меѓутоа во попладневните часови на действување се уклучува, значи, таков е распоредот. Има голем број на припадници на армијата. Во Делчевско-Пехчевскиот регион се некаде околу 130 војници во моментот, до овој момент, распределени. Така, ги затекнавме и ние припадниците на армијата кои што се распределени тука. Сега во моментов Будинарци, иако се приближува оганот, сепак фокусот е ставен на Мачево. За сега, кога ќе се добие таму битката, полека ќе се префрлуваат силите и кон заштита на Будинарци, делот механизацијата, делот багери е тука пренасочена да прават една тампон зона помеѓу огнените јазици, помеѓу она густа шума што ја гледате, кој оган од како ќе проголта таа шума, бидејќи за таа шума нема спас од она што го видовме денеска, за многу кратко време таа ќе биде проголтана од огнената стихија, ќе се бара спасот на оние голини, на оние површини каде што ќе може да се пресече, да се направи пресек за да се брани селото Будинарци. Тоа е отприлика сликата, сега останува битката, после фокусот е Мачево, а останува и Будинарци. Тања? Игор, кој се помага во гаснење на пожариве? Утринава пристигна и последниот дел од конвојот на Австрија со тимовите за заштита од пожари. Така, Тања, можеме да изразиме голема благодарност до овие екипи што се дојдени од Словенија, од Австрија. Тоа се сериозни екипи со сериозна професионална опрема, пожарникарска опрема, дојдени да навистина да помогнат и навистина беа во срцето на жижата на каде што беше и најкритично. Покажа исклучителна ефикасност со својата опрема и со своето знаење и вештини, иако од оние што поразговаравме, австриската група, оној дел контингент кој што го сретнавме попат доаѓајќи навака на кај Пехчево, ни изјавија што за нас беше малку чудно, дека сите се волонтери, сите работат нешто друго, само имале специјални обуки за противпожарна заштита, дел од нив се на годишни одмори, а одлучиле да се приклучат на оваа група што доаѓа во Македонија да помогне против пожарите. Да ги погледнеме и нивните изјави. Now here in this module we are 38 people with 13 vehicles and other firefighters from Lower Austria are already in the forest fire area.
We are all volunteers here. I'm a professional IT technician in a little company. We are also have a police officer. Огромни се пожарите во Беровскиот, во Пехчевско-Беровскиот регион. Останува да следиме состојбата, да информираме како ќе се одвиват настаните, како ќе трае битката за спас на овие неколку села, кои што сега е главниот фокус. Ти благодарам, Игор Манасиевски, беше тоа и со слика снимателот Виктор Атовски, кој што ни информираат за случувањата во Мелешевијата со пожарите кои што се најкритични. Ти благодарам.